Актерската игра и театарот не е само обично сценско раскажување приказни, туку средба меѓу актерите и публиката. Актерите со својата игра ги разобеличуваат негативните појави, а ги посочуваат добрите сили. Со оваа порака упатена од премиерот Зоран Заев беше отворено 25-тото издание на фестивалот на камерен театар Ристо Шишков во Струмица. Слободата и независноста на актерот се во суштината на театарската уметност. Во исто време, тоа се суштински и автентични вредности за секој човек. Театарот, театарската сцена, глумците и понатаму остануваат важен остров на човечката автентичност. Таа човечка автентичност е нешто што треба секогаш да настојуваме да го заштитиме. Годинава се селектирани десетина претстави од земјава Косово, Бугарија, Србија и Босна. Вкупно тресетина актери со својата сценска игра конкурираат за единствената награда, наградата за најдобро актерско остварување Ристо Шишков. Цела понуда, ова ми изгледаше најинтересно, најавтентично за овој фестивал. Мислам дека има добри глумачки остварувања и голем тип на ѕвезди кои може да донесат квалитет на ваков еден фестивал. Мислам дека ќе има интересен фестивал на кој што по мене неколку театри ќе го водат главниот збор. Последната награда ја доби босанскиот актер Зијах Соколови, кој годинава е во улога на претседател на жирито, кој ќе ја оценува актерската игра. Тој смета дека фестивалот во Струмица ги руши јазичните бариери. Da sam ponovo tu. Како духот на Шишков да ме поврзи, повторно да сум тука, што ми претставува особена чест и сега како претседател на жирито. Има многу претстави и многу актери, но ние како комисија се надеваме дека ќе го најдеме вистинскиот пат наградата да продолжи до вистинското место. Da ova nagrada živi i dalje, da. Фестивалот завршува на 12 септември, а во петте фестивалски денови се предвидени дебати и разговори, но и промоции на книги, во кои фокусот ќе биде актерската игра.